Во Македонија во моментов се градат седум нови училишта, а неколку се реновираат. Наскоро ќе започне обнова и на Тетовската гимназија „Кирил Печиновик“. Премиерот Христијан Мицкоски вели дека образованието е еден од главните фокуси на владата и најави изградба на кампус на Универзитетот „Мајка Тереза“ и конечно довршување на зградите на факултетите Финки и ФФК, кои со години стојат во фаза на крабина. Апсолутно, образованието е наш главен фокус и наша главна цел. Во моментот се градат седум училишта, уште неколку се реконструираат, продолжуваме да инвестираме во образованието. Пред неколку дена имав состанок со министерката за образование. Ќе направиме реевалуација на проектите кои што се поврзани со изградба на зградите на двата факултета, Финки и ФФК. Општествено одговорна компанија ќе го донира реконструирањето на гимназијата „Кирил Печиновиќ“ во Тетово и набргу таа донација ќе биде ставена на дневен ред на Советот во општина Тетово. Ќе се инвестира и во други локални проекти, од обнова на патишта и улици преку изградба на водоводи и канализации до формирање паркови и спортски терени. Сето ова ќе биде финансирано преку вториот дел од унгарскиот кредит кој веќе е ставен на располагање на општините. До сега има пристигнато над 300 апликации. Повеќе од 338, 340 веќе проекти се стигнати од 51 општина. Очекуваме таа бројка да надфрли и 400, зошто не и 450. Во првиот повик имавме проекти во вкупна вредност од 72 милиони евра, без оние средства кои што отидоа преку Министерството за транспорт. Останатите пари од унгарскиот заем беа искористени за враќање на долгови од претходната власт, но и за да се обезбедат 250 милиони евра поволни кредити за стопанството, кое парите ги добива по каматна стапка од само 1,95%.